Во понеделник на 31 јули со почеток во 12 часот во салата на Мултикултурниот центар во Кочани ќе се одржи 31-вата редовна седница на Советот на општина Кочани. Советниците на седницата ќе расправаат по 22 точки на дневниот ред, меѓу кои годишниот план за вработување во Основното училиште Свети Кирил и Методи, детската градинка Павлина Велјанова, програмата за работа на детската градинка Павлина Велјанова, потоа барање согласно за згрижување на поголем број на деца, односно помал број на деца во воспитните групи од детската градинка Павлина Велјанова, утврдување на работното време на детската градинка Павлина Велјанова, годишниот план за вработување во библиотеката Искра за 2024 година, извештајот за работењето на комуналното јавно претпријатие Водовод, финансиското работење на комуналното јавно претпријатие Водовод за период од 1.1. до 30.6.2023 година, предлог програмата за изменување на програмата за изградба на системи за водоснабдување на подрачјето на општина Кочани за 2023 година, предлог програмата за изменување и дополнување на програмата за спорт на општина Кочани за 2023 година и предлог програмата за култура на општина Кочани за 2023 година. Советниците ќе расправаат и по извештајот за извршување на буџетот на општината за вториот квартал од 2023 година и изменување и дополнување на буџетот на општина Кочани, односно ребаланс за 2023 година.